Годинава 10 приватни градинки ќе се отворат со пари од државата. Секој оној кој ќе сака да започне бизнис со чување на туѓи деца, од државата ќе добие гратис 10.000 евра. За учество во изградба на објект или пак за негово опремување, за набавка на опрема и репроматеријали. Отворањето на приватни градинки е перспективна инвестиција, што се гледа и по интересот за добивање на грантот. Веќе имаме околу пет апликации. Очекувам до крајот на годината овој проект, нов проект на Владата на Република Македонија, да ги мотивира потенцијалните инвеститори, да влијае на зголемување на бројот на приватни детски градинки, со тоа и на зголемување на капацитетите за згрижување на деца во исти. Приватните градинки за кратко време може да станат исклучително атрактивни, зашто во државните градинки листите на чекање во континуитет се долги. Само во источниот регион во моментов место во градинките нема за околу 500 дечиња од предшколска возраст, што е бројка доволна за нормално функционирање на најмалку 10 приватни градинки.